Свежо молзено млеко сурово конзумирано преку млекомат. Ова е секојдневие во некои земји низ Европа, од скоро и во Србија. Во нашата држава досега нема купено ниту еден ваков млекомат, но постојат правила и прописи за оние кои сакаат да го продаваат свежиот млечен продукт на овој начин. Во изјава за Агротим, првиот човек на Агенцијата за храна и ветеринарство Николче Бабовски вели дека таквото млеко треба да биде и редовно отстранувано за да се заштити неговиот квалитет. Тука е интересно дека тоа сурово млеко кое што се продава во млекоматите, значи треба да разграничиме дека млекоматите не се апарати за кафе. Него во тие млекомати се продава производителот на видно место, си го продава своето домашно произведено сурово млеко. Значи тука е една огромна разлика и цедино продажбата на тоа млеко може да биде во тоа производство во наредните 24 часа и исто така треба да се чува на температура од 0 до 4 степени, што мора јасно и видливо на дисплејот, на екранот, на самиот млекомат да биде истакната температурата под кој значи температурен режим се чува овој производ. И после тоа треба да се отстрани, дезинфицира, воедно и оние садеви со кои што се носи, значи таа мини цистерна со која се носи ова млеко како сурово, исто така треба да ги исполнува највисоките критериуми за чистота и физичка, меѓутоа и бактериска чистота, така да покрај ова треба секогаш на самиот млекомат да има одредени информации во кои што производител го става својот регистарски број, значи тој треба да биде регистриран како оператор во агенцијата тука, датум и час на молзењето кога е вршено и датум и час кога е млекоматот полнет со тоа млеко. Суровото млеко кое не се продало преку млекоматот може да се користи за производство на производи од млеко и како храна за животни на одгледувалиштето од кое потекнува. Количината сурово млеко која може да се стави во промет или да се преработи во млечен производ согласно овој правилник наменет за директно снабдување може да биде најмногу 700 литри неделно, односно 100 литри дневно за кравјо млеко и неограничена количина на млеко од овци и други животински видови.